Неколку дена пред индискиот премиер Нарендра Моди да замине во САД во државна посета, индискиот министер за надворешни работи рече дека односите меѓу двете земји поминале долг пат. You can look at the technology part of the relationship. You can look at the trade of the relationship. Можете да го погледнете технолошкиот дел од односите, можете да ја погледнете трговијата на односите, политичката конвергенција, стратешките интереси. Мислам дека ова е одлична шанса за посилни односи меѓу Индија и САД. Најубедлив случај е подемот на Кина. Моди ќе ги посети Соединетите Американски Држави токму поради нарушените врски на Индија со Пекинг по тригодишниот воен ќорсокак кој го натера Њу Делхи да соработува тесно со Вашингтон во обид да му се спротистави на наметливиот Пекинг. The strategic landscape in the Indo-Pacific. Стратешкиот пејсаж во Индо-Пацификот е многу драматично променет и Вашингтон и Њу Делхи треба да работат толку блиску за да ја стабилизираат ситуацијата. Таа стратешка позиција значи за Индија зајакнување на врските со слични земји како САД, кои станаа стратешки императив. Давање пристап на Индија до напредни одбрамбени технологии и оружје, вклучително и копроизводство на оружје, се очекува да биде клучен чекор за време на посетата на Моди. Се очекува Моди да се сретне и со врвни лидери од американските бизнис заедници и да направи напори за диверзификација на синџирите за снабдување надвор од Кина во критичните области како што се полупроводниците. Советникот за национална безбедност на Белата куќа, Џејк Саливан, на Индискиот бизнис форум изјави дека напорите се да се олесни трговијата. A number of the deliverables at that visit. Голем број на резултати при таа посета не се само точките на страницата. Тие се фундаментално дизајнирани да ги отстранат тие пречки во одбрамбената трговија, во трговијата со висока технологија, во инвестициите во секој од нашите земји. Моди ќе се обрати и на заедничката седница на Американскиот конгрес. Во Вашингтон државниот секретар Антони Блинкен изрази оптимизам за посетата. So we are here. Ние сме тука, речиси буквално во пресрет на она што веруваме дека ќе биде историска државна посета на премиерот Моди, која дополнително ќе го зацврсти она што претседателот Бајден го нарече дефинирачки однос на 21-виот век. Сепак, во услови на поместување на геополитиката, двете земји не се секогаш на иста страна. Индија силно го бранеше одржувањето на пријателски врски со Русија по нејзината агресија во Украина. Москва стана најголемиот снабдувач на сурова нафта во Њу Делхи. Критичарите исто така изразија загриженост за демократското назадување во Индија. Но посетата на Моди ќе се заснова на заеднички интереси, бидејќи двете земји се фокусирани на големата слика за спротиставување на Кина. You know, when the Ukraine war started, there was Кога започна војната во Украина, имаше голема загриженост дека тоа ќе ги наруши односите и двете земји ќе заминат во различни насоки. Но врската продолжи да расте. Всушност, стана уште посилна. Очекувањата се дека посетата на Моди ќе ги зајакне односите кои сега се гледаат како победа и за двете страни.